Државата е изправена пред овој предизвик за да се донесе овој закон или не во овој момент. Ние го целосно преправивме, направивме многу други чекори со кои што ги послушавме и ги испочитувавме граѓанските здруженија, граѓанските организации со цел да овој закон биде во фаза да биде прифатлив за граѓаните и секако за парламентот. Тој веќе е доставен во собраниска процедура и доколку парламентот е подготвен да дискутираме, да дебатираме, овде сме да ги отвориме сите прашања заради тоа што сметам дека овој закон е потребен и за националните инфраструктурни проекти и за општинските, но и пред се за граѓаните за кои што сакаат да имаат свој кров над глава или да ги стават во легална рамка своите објекти на своите семејства.